Ако во 2006 година имавме прв менеджмент план за заштитените подрачја по националното законодавство, во рамките на твининг проектот за јакнување на капацитетите за ефективно спроведување на европското законодавство во областа на заштитените подрачја, изгледа коцките се редат да имаме и прв нацрт менеджмент план по ТЕРК, односно барањата на Натура 2000. Исто така се предвидува и изготвување на студија за валоризација на природните вредности на Националниот парк Пелистер. Теренските активности веќе се започнати да се проведуваат под надзор на стручните лица од проектот. And here I'm mainly working with habitat types and with plants. Во рамките на проектот работиме на живеалишта кои што се застапени на националниот парк Пелистер, а кои што се од значење, пред се живеалишта и живеалишта за растенија, најмногу за шумските растенија и алпските предини. Пред се моликата е едно од најзначајните живеалишта, но работиме и на алпските ливади кои што се застапени со разновидна флора и со некои ендемични видови. Така работиме и на ливади, на суви и влажни ливади, кои што се многу значени за одржување на биодиверзитетот. Се разбира, тоа ќе значи и подобра заштита за војднината, бидејќи со цел да се одржат живеалиштата, многу е важно и нивното одржување. Например, ако ги споменеме ливадите, тенденцијата ливадите да се напуштат, односно да прераснуваат со вегетација, така што со цел да се одржат, тие треба да бидат за да обстанат, тие треба да бидат одржувани. Значено е да имаме моликата, бидејќи таа е нашиот заштитен вид, меѓутоа таа едноставно страда на повисоките места и поради прераснување и со други видови на дрви и шума. Друг значаен елемент кој е застапен на Пелистер се разбира се е водата. Водата е застапена со различни извори кои што се многу значени за одржувањето на флората и фауната.